последни веднини, или слушаме дека Гордана Силјановска Давкова е првата жена председател, меѓутоа никој не би рекол, нели, дека Стево Пендаровски е маш председател. Квотите сами по себе не значат еднаквост, меѓутоа значат некако влезна точка која што ќе ни овозможи понатаму да работиме на поедноставување на оваа борба за изедначување на потенцијалите и искористувањето на добрата. Да, успеавме да направиме значајни поместувања и мене ми е многу драго за тоа. Добре дојдовте во најновото издание на емисијата Само прашај. Дали македонската жена знае каде е нејзиното место во општеството или сепак очекува некој друг да ѝ каже? Темата што традиционално врти низ медиумите за 8 март, со причина ја обработуваме во мај. Една од нив е затоа што дебатата за унапредување на женските права не смее да почне и да заврши во само еден ден. Таа мора да продолжи да се развива, разгорува и постојано да врши обштествен притисок. Прогласувањето на прва председателка на државата беше само уште еден повод за да изанализираме за можностите што државата ги нуди за да се олесни реализацијата на женскиот потенцијал. Каде и како треба да се вклучи моторот? Останете со нас. За жал ги нема во политиката. И јас затоа сум среќна што ќе инспирирам други жени. Ако можам јас да бидам председателка, можете да бидете и вие, запомнете. Што сакам друго да кажам? На Западниот Балкан и на Балканот се уште е жив патриархатот. Затоа јас мислам дека силните жени на поинаков начин можат да ги решаваат проблемите меѓу сите, и меѓу мажите и жените, и меѓу нациите, и меѓу државите. Цврсто верувам во тоа. Многу храбри жени и многу умни жени сум видела во овој парламент. Но се чудев зошто ги нема, зошто немаме жена премиер, зошто не сме имале жена председателка на собрание, зошто да немаме жена председателка на државата. И еве се случи и тоа. Јас ќе го пробивам патот, ама овде и од десно, и всреде, и од лево, јас гледам многу умни, многу посветени. Жени кои ќе ги носам не само во умот, туку и во срцето. Доаѓањето на кормилото на државата, председателката го најави како своевидна реформа, оти за прв пат жена ја презема оваа функција. Како на ова гледат граѓанските организации кои постојано се борат за унапредување на женските права? Жената во македонското општество се уште го има домот како простор, но се уште го нема освоено јавниот простор. За поздрав е изборот на првата председателка во државата, и мислам дека е преседан затоа што досега никогаш не ни се случило тоа да имаме жена на кормилото на државата, и е за секој поздрав и почит. Она што останува како предизвика, колку првата жена ќе успее да се справи со предизвиците што ги носи поделбата и партиските притисоци во нашата земја, бидејќи знаеме дека за жал се уште не сме ослободени од тоа, и без разлика која е на власт, едноставно власта има свои интереси кои што најчесто нели пробува и низ призмата на председателската улога да ги оствари. Јас би рекла дека жената се уште треба да се бори за да го освои јавниот простор. Тоа што имаме жена председателка само по себе е за поздрав, но тоа не значи дека сме напреднале многу во однос на родовата еднаквост и правата на жените, бидејќи за жал сите податоци и административни бројки и истражувања на различни теми покажуваат дека се уште сме назад во однос на оној прогрес што би требало да го имаме постигнато во 21. век. Дека е преседан стапувањето на функција на жена на председателското столче, говори и фактот на збунетоста на јавноста, особено на медиумите, кои, како да не можеат да се чувствуваат слободни, да употребуваат феминатив. Од факултетските клупи до еден од најгласните пратеници во собранието, сега во втор обид да стане прва жена председател на Македонија. Гордана Силјановска Давкова стана прва жена председател на Македонија. Гордана Силјановска Давкова со тоа стана првата жена председател, а со тоа и првата жена врховен командант на вооружените сили.
Гордана Силјановска Давкова, која со денешната инаугурација во Собранието официјално ја презема должност на шеф на државата, ќе биде првата жена и шести председател од осамостојувањето на земјава. Последни вединови, нели слушаме дека Гордана Силјановска Давкова е првата жена председател, меѓутоа никој не би рекол, нели, дека Стево Пендаровски е маш председател. Се уште се плашиме од именките во женски род, особено кога означуваат професија. Се уште сме воздржани пред феминативите, кои што во разговорниот јазик ги има многу, ги има често, бидејќи нашиот јазик е развиен во таа смисла, во поглед на зборообразувањето на именки, на придавки од женски род. И многу често за секоја условно земено женска работа се има и соодветна професионална определба или именка во женски род, која што го означува тоа. Па така, нели бидејќи во нашиот јазик тие функции на жените биле, во нашето општество тие функции на жените биле присутни, во јазикот постојат доматинка, чистачка, готвачка, се разбира се тоа што е врзано за доматинството, но постојат и именки како работничка, шивачка, професорка, наставничка, практично сите оние професии, области во кои што се присутни жените. Е сега што се однесува на официјалните функции или звања, кои што во последно време се повеќе ги носат и жените, во нашето општество и во јазикот, дури би рекла, се уште постои некаква воздржаност од зборообразување на нови форми. Практично, зборообразувањето е една многу плодна област во која што постојано се создаваат нови зборови, се преведуваат, може би, од други јазици, се користат зборообразувачките начини во македонскиот за да се создадат нови зборови. Па така, самите звања, титули, функции го создаваат потребното во јазикот за да имаме, ете, министерка, секретарка, добро, тоа е веќе познато да речеме, меѓутоа, еве, секретарка како секретар на собранието, да кажеме. Или председателка, премиерка, жените кои што работат определена област, апсолутно треба да се именуваат според нивниот род, односно, бидејќи јазикот тоа го дозволува, би требало тие жени да бидат означувани и во официјалното обраќање, и во нивните подписи, и во нивното именување да бидат означувани со феминативи. За жал, се уште сме некаде на пола пат до тоа прегрнување на феминативите, да речам, во македонскиот стандарден јазик и особено во јавниот говор, бидејќи некако говорителите како да се плашат да не испаднат смешни или да не сгрешат доколку употребат феминатив. Но зошто е важно да се употребуваат вистинските зборови? Можат ли токму тие да влијаат во менување на општествената свест? На вистина не треба да се чудиме кога ќе измислиме или ќе додадеме феминитив во нашиот јазик, бидејќи на тој начин не само што го богатиме јазикот, туку го правиме и поинклузивен и правиме луѓето кога зборуваат за машко-женски права да ги вклучуваат едните и другите, бидејќи од јазикот потекнува она што народот го прави во пракса. Мислам дека треба уште многу да поработиме на тоа. Тоа е еден од тивките проблеми кој што би го посочила и е огромен. Еден говор и еден збор, еве да речеме, станува жив тогаш кога ќе почне да се употребува и кога ќе се употребува во секојдневието се повеќе и повеќе. Токму тука лежи или улогата на наставниците, на сите оние кои што се занимаваат јавно со јазикот како медиумите, да ја, нема да речам да ја форсираат, да ја присилуваат оваа употреба, туку се повеќе и повеќе да стануваат свесни дека ако една жена работи министерска функција, таа треба да биде подпишана како министерка. Во медиумите особено треба да се внимава на тоа дека ако жената врши работа на уредничка или на лекторка или научничка, академичка и така натаму, навистина треба да се внимава да се употребува незината титула во женски род. Очигледно е дека многу треба да се работи на ова поле и дека токму тие жени кои што ја вршат својата професионална должност во едно нетипично место или на место кое што претходно било на некој начин определено само за мажи, дека тие се носителите на промените и во јазична смисла и дека треба себе си да се нарекуваат и својата функција да ја нарекуваат во женски род. Но она што е уште поочигледно од неупотребата на родово сензитивен говор се правата на жените во земјава.
Ги прашавме граѓаните како се чувствуваат и дали во нашата држава жените и мажите имаат исти права. Вашата поубава половина, понежната половина. Тоа е машка работа, не е за жени. Зар јас како маж да вршам женски работи? Ова се чести фрази кои не е необично да се слушнат во македонското општество. Жената се уште се перципира како нежна, убава и кревка, и пол кој не може секаде да биде инволвиран. Граѓаните во најголем дел се свесни со статусот на жената кај нас, сметаат дека нештата не треба да тргнат од нив, туку треба некој друг да ги смени. Господинот Стефан Стефановски од Радишани. Статусот на жената го мери според тоа како тој ја третира собствената сопруга и затоа смета дека на жените кај нас не им недостасуваат права. Секако дека се рамноправни, ще ги делиме? Ще ги делиме, макар да има некој, да речеме, ајде, од тешките работи. Јас ги вршам, мазе, меѓутоа, се друго делиме, да пола, како. Готвењето мезино е сигурно, тука не сум се бешал никогаш. Господја Сабина Мушепак знае дека освен работата во пекарницата, домашните обврски повторно ја чекаат неизе. Јас ќе ви кажам, не баш. Немаат исти права. Во, например, во кучните обврски, значи жената, кој е на работа, која ќе се врати дома, пак таа се има 100% работа, мажите, кога ќе дојдат малце, повише се уживаат. Ивона Петревска знае дека жените во јавниот живот се само бројка, но се надева од и младите ќе го сменат тоа. 50-50 можам да кажам. Така да не сме целосно да кажам рамноправни, негде има на некој во некој институција каде што не се гледа да не е женско, нели да е машко, тука е таа подолго. За Павле Беловски, статусот на жената во нашето општество е проблематичен. Оти е ниска свеста во општеството. Она што треба да загрижува како општество е дискриминацијата која не ја гледаме. Често зборуваме за дискриминацијата на жените во општеството низ призма на бројки. И многу анкети на невладини, но и внатре во стопанството и секторот говорат дека жените се присутни на раководни позиции, но тие не на располагаат со капиталот. И тука почнува главниот проблем, лоцирање на проблемот, односно жените малку управуваат со собствеността во Република Македонија. И од тука почнува самата дискриминација и понатака. Меѓутоа, пак јас би издвоил дека свеста е најголемиот проблем ако ние ги доживуваме работите. Македонија е во собственост на мажите. Одговорно го тврдам тоа од како представник на машкиот род, но за да го промениме тоа мораме да ја промениме свеста. Темата за женските права е присутна, може би недоволно, но за неа знае да се прозбори. Но и оние што го прават тоа, новинарките и медиумските работнички, многу често се соочуваат со пречки и дискриминација. Истражувањето на платформата ПИНА на жени новинарки дава податоци токму за овие проблеми. Недостатокот на напредок во кариерата за новинарките. Посочуваат колешките дека немаат еднакви можности за да напредуваат понекогаш во кариерата, дека не гледаат, некогаш дури гледаат и различен пристап во однос на нели нивниот напредок во медиумот и едноставно не се задоволни и не сметаат дека дел од нив нели дека имаат исти да кажам шанси понекогаш за некое работно место, можеби кој што ги ќе оди нели таа колешка конкретно напред во самиот медиум. Потоа се извојува друг проблем, дефинитивно родовата дискриминација, како од надвор од медиумот, значи така понекогаш и внатре во самиот медиум, над 81% од новинарките во земјава имале некаков вид на онлайн вознемирување. Значи, како поради нивната работа, како притисок кој што го доживеале поради нивната работа. За жал, тука дело тоа вознемирување се префрла и понатаму и офлайн, односно и надвор од таа ете интернет сфера, со што дело од нив кажуваат дека добивале и закани, добивале и разни други видови притисоци. Борбата за правата на жените не ги засега само жените, ги засега и мажите, не засега сите.
Собраниската комисија за еднакви права на жените и мажите е едно од телата задолжено за креирање политики за баланс. Во неа, во претходните два мандата, председателка беше тогашната пратеничка Гордана Силјановска-Давкова, а една од нејзините членки беше и Маја Морачанин. Таа изразува задоволство од сработеното. Да, успеавме да направиме значајни поместувања и мене ми е многу драго за тоа. Бидејќи, знаете, јас и пред да бидам официално во политика, сум била активистка за човекови права, за правата на жените. Она што е многу значајно, што декември 2017 година, значи на почетокот на мојот прв мандат, ја ратификувавме Истанбулската конвенција. Тоа е конвенција на Советот на Европа за борба против насилството врз жените и семејното насилство. И понатаму, практично сите други закони, неколку успеавме во овој период да усогласиме со одредбите од Истанбулската конвенција. Така, например, го усвоивме законот за заштита и спречување на насилство врз жени и семејно насилство, кој што е целосно усогласен со Истанбулската конвенција, што навистина, како легислатива сега зборувам, обезбедува одлични услови за спречување и заштита од родово базирано насилство врз жени и семејно насилство. Се разбира, треба имплементацијата на овие законски решенија да следи во следниот период. Но исто така, да речеме да го спомнам и законот за спречување и заштита од дискриминација, кој што 20-та година го усвоивме во собранието, кој што исто така нели е поширок, не се однесува само на жените, но сепак ја опфаќа и дискриминацијата врз основа на пол, род и така натаму. Така што тоа се многу важни закони. Понатаму, она што успеавме да направиме, ја усвоивме Националната стратегија за родова еднаквост, што е нели сеопфатен документ за следните 5 години, кој треба понатаму да се имплементира. Работевме многу и на усвојување на акцијски план за родово сензитивно собрание, кој што самата институција собрание ќе направи породово сензитивна за да биде еве да речеме подобри услови за работа и не само на пратеничките, туку и на службите во собранието. Веќе се беше избрана и сега координаторка која што е дел од службите, која што ќе се занимава со родова еднаквост, така што тоа се навистина важни исчекори напред кога зборуваме за прашањата за родова еднаквост. Би сакала да спомнам и нешто што можеби не е конкретно врзано со закон кој што третира жени, но индиректно е важно за унапредување на родовата еднаквост, како на пример што усвојувањето на буџетот, каде што внесовме родово одговорно буџетирање, нешто што е многу важно за жените, бидејќи жените и мажите имаат различни потреби во општеството. И ние мора да имаме точно увид кога се зборува за парите на граѓаните од буџетот, како ги трошиме, како тоа влијае на потребите и на мажите, но и потребите на жените. Така што е тоа навистина голем чекор напред. Она што мене ми е драго, например, еве јас бев една од предлагачките на тој амандман. Тоа беше амандман на законот за ДДВ, значи не директно врзан нешто со жени, но ги третира жените. Успеавме амандмански да интервенираме и го намаливме данокот на додадена вредност за менструалните производи од 18% на 5%. Што значи на тој начин средствата за менструална хигиена се поевтини и полесно пристапни за девојчињата, за жените, а знаеме дека имаме во општеството проблем со менструалната сиромаштија. Кривичниот закон го сменивме минатата година, во кој што за прв пат се воведоа, например, како облици на насилство, демнење, сексуално вознемирување, кој што се однесува и на онлайн, значи, таков тип на насилство, фемицидот. Тоа се многу важни работи. Еве во кривичен законник ке речете каква тоа врска има, но има врска затоа што се зајакнуваат казните и се воведуваат како кривични дела, за да можат понатаму правосудните нели институции да постапуваат соодветно кога се случува ваков облик на насилство врз жените.
Во Македонија никогаш не недостасувале добро напишани закони. Ние сме напишани првци во убаво срочен збор на хартија. Токму затоа, од граѓанските иницијативи и здруженија негодуваат околу имплементацијата. Ние можеме да ги донесеме сите закони и тие да бидат совршени. Меѓутоа, ако не ги прифатиме истите, дека се наши закони и дека треба соодветно да ги буџетираме стратегиите и акцијските планови што ќе произлезат од нив, тогаш не сме направиле ништо. Иако сме добри во однос на хартијата, подпишуваме меѓународни конвенции, влегуваме во различни протоколи, на истите се залагаме дека ќе ги исполнуваме, даваме некаков комитмент или заложба дека истите ќе ги почитуваме. За жал, во реалноста се уште тоа не го правиме во огромна мера. Токму затоа што мислам дека не ги сваќаме најсериозно, кога велам во множина зборувам за луѓето кои што се во позиција на власт за да можат да ги исполнат овие заложби, не секогаш се сваќаат доволно сериозни. И една од причините зошто тоа се случува, но не е само една, е затоа што најчесто менувањето на законите и правењето на стратегии и акцијски планови се сведува на поддршка од меѓународни организации и институции и тука се губи моментот на собственишство во однос на тоа кое министерство или која агенција ќе биде надлежна за исполнување на конкретен закон. Токму затоа мислам дека треба малце да се поработи на свеста во рамки на институциите, дека законите не се носат само за да исполниме меѓународна заложба, туку напротив за да истите ги остваруваме и некако малце да се работи на свеста на тоа дека министерствата треба да сватат дека ако е донесен соодветен закон, дека истиот треба да го почитуваат, но и да им налагаат на другите надлежни министерства, кои што се опфатени со тој закон, да ги исполнуваат истите и не само надлежни министерства, туку и понатаму одиме нели од национална на локална власт, каде што за жал овие процеси многу често застануваат. Она на што се согласуваат и политичарите, и граѓанските организации е дека мора да се унапредува јавната свест за да може да се променат работите во општеството. Жените знаат каде им е местото, но треба да им се овозможат подобри услови, подобри можности за да можат да го искажат својот потенцијал. И тука е улогата на политиката. Значи, тоа треба да продолжи понатаму, да даваме поддршка на жените. Затоа што она што е проблем и зошто тие не се поактивни, кога зборуваме од економски аспект. Еве, има едно истражување, например, кај нас половина од жените практично, кои што се работно способни, не се воопшто активни на пазарот на труд. Значи, и тука е моментот каде државата, каде институциите, централно, локално ниво, можат да понудат подобри услови. Например, кога би имале повеќе градинки, да можат жените да знаат дека нивните деца се сгрижени да ги остават па да се посветат, или за добови за повозрастни лица и така натаму. Тоа се уште проблеми што кај нас главно, нашето општество е се уште многу патриархално и тоа се смета дека е обврска на жената. И да речеме, минимален е процентот на мажи кои што од овие причини се одлучиле да се повлечат од пазарот на труд, па се неактивни. Менување на јавната свест. Мислам дека на тоа треба да се работи поинтензивно и тука клучот е во образованието. Ние едноставно мора тие родово сензитивни содржини да ги вклучиме во програмите образовни, во учебниците, за да се воспитуваат генерации во духот на нели почитување на правата на сите луѓе, се разбира, вклучително и на жените, да добиваат точни информации базирани на научни факти, а не базирани на некои стереотипи или полуинформации, дезинформации, и така ќе се движи општеството напред. Тоа ние и многу други организации се залагаме за воведување на квоти. Квотите сами по себе не значат еднаквост, меѓутоа значат некако влезна точка која што ќе ни овозможи понатаму да работиме на поедноставување на оваа борба за изедначување на потенцијалите и искористувањето на добрата.
на некој начин позитивна дискриминација која пак понатаму ќе придонесе за намалување на другата дискриминација што постои во општеството. Фактот дека жените помалце ги има на одлучувачки позиции подразбира и дека работат за помала плата во рамки на таа хиерархија и оттаму на крај кога ќе се соберат сите тие параметри, за жал сепак се уште зборуваме за постоечки јаз во плати. Дискутабилна е бројката затоа што Заводот за статистика последна официјално објавена информација за јаз во плати ја има од 2018 година и од 2014 кога се пресметувал според параметрите што ги имаат и тоа е оној јаз во плати кој што е неусловен, некаде околу 14-18%, зависи кои податоци ќе ги земете, затоа што јазот во плати најчесто се пресметува во однос на бруто учинок по работа во однос на еден час. Кај нас тие податоци ги немаме разделени на во однос на мажи и на жени, меѓутоа имаме разделени податоци на годишно ниво во однос на годишна бруто плата. Иако така пресметуваме, мислам дека бројката е околу 16-18%, зависи кој друг параметар ќе го земеме во предвид, што подразбира дека, за жал, на вистина жените имаат помала финансиска мок. И фактот дека жените се многу почесто присутни во сектори кои што значат трудово интензивна, а помалце платена работа, зборуваме за текстилна индустрија, зборуваме за образование, зборуваме за здравство. Во сите тие области многу голем процент, над 70 или над 80% од вработените се жени и најчесто во пониските позиции. И тоа прави да заклучиме, например, дека сепак жените се со помала финансиска мок. Во продолжение неколку факти и статистички податоци околу жените и мажите. Според Државниот завод за статистика, жените се најзастапени како медицински сестри, шивачки, сметководителки, наставнички, економистки, продавачки и правни застапнички. Помалку застапени се на работна позиција како келнер и сообраќаен полицаец. Статистичките податоци покажуваат и дека мал е бројот на жени на раководни позиции. Податоците содржани во публикацијата «Жените и мажите» на Државниот завод за статистика покажуваат дека од вкупниот број работодавачи во 2021 година само 19% биле жени. На раководни позиции во приватниот сектор во 2020 имало само 19% жени, а 79% мажи. Жените исто така се значително помалку активни на пазарот на труд. Стапката на вработеност на жените во Македонија во 2021 година изнесувала 38,3%, односно 55,1% од жените биле економски неактивни во споредба со стапката на активно учество на мажите на пазарот на труд, која изнесувала 56,2%, додека стапката на неактивност била 32,8%. Во Македонија ниту половина од жените не учествуваат на пазарот на труд, додека тој просек во земјите од ЕУ е 71%. Во Македонија од 81 општина има само две градоначалнички – град Скопје и Старо Нагоричане. Подобрувањето на положбата на жената во општеството е важно за секоја жена индивидуално, но важна и за прогрес на општеството во целина. Жените се половина од популацијата. Ако ние, како општество, не го користиме овој потенцијал на половина од општеството, како ќе може општеството да оди напред? Ако ги држите настрана од процесите, јасно е дека не може да има прогрес и напредок. Колку е поголема вклученоста на жените, толку е поуспешно целото општество.